Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3, емитуваме вести. ДИК го смени упатството за неважечки важечки ливчиња и сега во вториот круг за важечки ќе се сметат и ливчињата на кои нема да има печат од изборниот одбор. Ова е спротивно на одредбите на изборниот законник. Со денешните измени важечкото гласачко ливче ќе се број и без печат ако ги исполнува сите останати услови според изборниот законник, односно ако се заокружи редниот број пред носителот на листата или пред кандидатот и каде може да се потврди изборот на избирачот. За неважечко ливче ќе се смета кога неправилно заокружено или се заокружени повеќе опции. Членот на Државната изборна комисија Кренар Лога не се согласува со ваква одлука и истата ја нарекува незаконска. Зова писмено ги известил и останатите членови, пренесе Алсат. Како член на ДИК не се согласувам, изразувам големи сомнежи за изборните нерегуларности, бидејќи упатството се менува по првиот изборен круг. Упатството не е во согласност со изборниот законник. Затоа барам ова одлука веднаш да се повлече, во спротивно ќе се обратам до Управниот суд. Од 15. ноември 2021 година за влез во секаков вид на објект од оврен и затворен тип ќе биде потребен сертификат или потврда за извршена имунизација од COVID-19, односно примена две дози на вакцина или потврда за прележан COVID-19 во последните 45 дена, сметајќи од денот на оздравување. Владата на седницата донесе одлука до 14. ноември 2021 година. Е потребно сертификат потврда на извршена имунизација од вирусот SARS-CoV-2, односно примена најмалку прва доза на вакцина против заразната болест, а од 15. ноември 2021 година потврда сертификат за извршена имунизација од вирусот SARS-CoV, односно примени две дози на вакцини против заразната болест COVID-19, соопшти владината прес служба. Министерот за внатрешни работи ги демантира наводите на ВМРО-ДПМН за работењето на полицијата, посочувајќи дека локалните избори се целосно слободни демократски. ВМРО-ДПМН и вчера, како што беше случај и во претходните неколку денови, продолжува да шири невистини за работењето на полицијата. Пласираат конструкции и лаги за да го нарушат угледот на полицијата, но фактите ги демантира. МВР е гарант за сите слободни избори од 2017 година до денес и тој ќе продолжи да биде и понатаму. МВР, како што се наведува во сообщението, апелира во МРДПМН да престане да шири невистини, а граѓаните слободно да ја изразат својата волја во недела на вториот круг од локалните избори. Портпаролот на ВМРДПМН Наум Стоилковски предходно на пресконференција изјави дека добили информации според кои, како што наведе Стоилковски, за вршење подкуп во Крива Паланка. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во ковид центарот во Дебар нема ниту едно хоспитализирано лице болно од COVID-19. Според директорот на Обштата болница во Дебар, Бакеа Лили, оваа состојба е подолг период, бидејќи нема нови заболени лица од коронавирус. Регистрираните болни лица се со лесни симптоми, вели за телевизија 3 доктор Алили. Според него интересот за вакцинација е нагласен. Има нагласен интерес и за трета доза од страна на лица кои примиле веќе две дози кинеска вакцина. Бројот на лица кои што примиле вакцина заклучно до денеска е 150. Третата доза се добива од вакцината Pfizer, вели Алили. Според најавите ќе се зголеми бројот на лицата кои ја примаат третата доза. Месец октомври е месец на борбата против ракот на дојката. Ординацијата Флорина Руси Марке дава голем придонес во зголемувањето на свеста на жените за навремени контроли и рано откривање на ракот на дојката. Познатиот онколог Нино Васев за телевизија 3 даде интервју за кое говори за заштитата од ракот на дојката. Докторе, се наоѓаме во месецот на борбата против ракот на дојката. Ве молам една општа оценка на ниво на држава како се движи ова опасна болест. Да, Македонија е европска земја, не само по тоа што сакаме да бидеме европска, не само по локација, него и по процент на болни заболени од рак на дојка, што е уство е болест на западната цивилизација. Најповеќе инциденца, значи нови случаи на рак на дојка имат најбогатите земји. Данска како земја што е едно од најразвиени земји во свет,
има најголем процент на рак на дојка на од 10 жени две ке заболат, значи 1,7, тоа значи се рачуна на 7 жени сигурно една болна ке има. Значи на 7 прегледани жени една ке добија во тек на живот рак на дојка. Македонија 8,5-9, значи сме малце по инциденца, но морталитетот е се уште висок. Така да тоа кажува дека овие сите методи на превенција и ова амбуланта што го прави 16-та година, више 17-та, е да се обрне внимание и да се свесноста зголеми за рак на дојка, дека секој може да добие. Дека таа болест не прашува пол, нација, чак и пол, кога кажав, на 100 жени еден маж добија, дури маж може да добие, но се смета дека што повеќе жените се свесни дека може да добијат, во западните земји најразвиени е дигната свесноста до највисоко можно ниво, преку медии, преку невладини, кај нас исто ја засетиеме невладини организации, постои одинација која е единствена во Македонија, ова Флорина Руси Марке, која даде, устои, стално кажувам, пример на сите други организации во Македонија, како наши селеници, место да градат цркви, може да направат ординација која би помогнала за многу животи да се спасат. Во ова ординација за 17 години се најдени 28 случаи во ран стадиум на рак на дојка, кај што е еден ден живи и здрави, и успехот ќе беше и една жена. И само за еден живот да се спасеше, ќе беше успешно. Докторе, со оглед дека сте во Дебар, да кажам, сте носител во ова ординација, дебарчани поздравуваат, не само дебарчани, сите оние кои се лекуваат овде. Ова е прекрасна една фондација на семејството Руси. Колку успеавте и успеавме преку ова ординација да го подигнеме менталитетот на посебно на жените да припазат, да одеме на тоа што значи рано откривање на ракот. Колку успеавме? Да, деба, еве за деба да кажам, така, значи да. Се гледа драстична разлика од пред 18 години сега. Тогаш имаше многу жени не само што се срама да дојдат, ипак таа болест беше у светот табу тема до пред 30 години. Да се каже имам рак на дојка, сите те гледаат дека тој ќе почине. Значи беше стравот голем. И ја ги сваќам, но стварно мислам дека Дебар е пример како успеа да го надмине, тој таа река на недоразбирања, на страв, да денес имаме повеќе млади жени него постари жени на контрола. Кога сме кај помладава генерација, има ли доволно сознание за ова болест? Ви треба да се стори? Значи, младите генерации, јас стално ке ми е пример една серија Beverly Hills, многу позната, која практички главните глумици во самата серија, направија само преглед на дојка. Значи, пример за како Западот ги информира жените, во Америка жената добива писмо на 40-та година, дека ако не направи мамографија, плата нема да дојде. Значи, тамо без да направиш, без чекот од плата, не смеја ти го даде било кој, ако не си напред, значи се прави маца и на сила. Значи, добро, али некои земји, како Америка, кажеме, до најдемократски зема, методи, ама така се спасуваат многу животи, државата многу штеди на лечење, а животите се спасуваат. Значи, имаш дупла корист од рано откривање. И мислам дека секоја држава, и Македонија, корона кризата ни докажа нешто друго, дека 40% имаме помалце рано откриени дојки. Што кажува тоа? Дека помалце жени ишле на преглед ради корона, ради страф, ради затварање. Нормално. И следната година, после корона, се надам ке заврши до пролет, ка по сите научни тврдења дека овој талас е меѓу последните. Сигурно дека сме спремни за уште, веќе нема крај ова, но после тоа се очекува голем прилив на жени за рано откривање. Значи, социјалните медии, младите генерации и албански и македонски, сега ја веќе не ги делам на албански и македонски. Зборување само на јазик
или на јазик или припадност на една група е дел од нашиот живот. А како што и вие кажувате сте космополита, целиот наш живот не е тоа. Значи живот е комбинација на многу фактори. Докторе, на крајот едно укажување до нашите гледачи, гледачки посебно. Што треба да преземат за да ете не се појави ова болест, иако се појави, да биде во рано откриената. Значи, ви препорачам на сите жени што ме слушаат дека ракот на дојка е можност за секоја жена. Не да се плашат, него да знаат дека со рано откривање не постои превенција. Дали ќе јадете месо, нема да јадете. Вегетарианец, здрава храна, трчање, не трчање. Нема нешто што може да ве спаси ако не се рано открие. Значи, редовни прегледи на гинеколог после 25 година секоја млада девојка и ехо на дојка после 30 година веќе може да се прави редовно со тоа. А било што да осетите дојка, веднаш да се јавите на доктор, ако напипате нешто во својата дојка. Еднаш месечно не е лошо после бањање, сами да напипате, да видите како е тоа и чим напипате, веднаш да се јавите на доктор. Невладината организација Радика Де дава голем прилог во подигањето на свеста кај жените, особено во руралните средини. Председателката на Сдруженијето Фадрија Мустафовска информираше дека се одржа средба за вмрежување со активистки од Обштините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше. Нова средба, според Мустафовска, дојде до израз големиот интерес на жените за соработка, дружење и споделување на искуства и предлог планови за понатамошно делување. На средбите истакнато дека со соработката дојде до израз жените кои потоа ќе реализираат и заеднички проекти. Овој проект е особено значен за жените од селските населби, вели Мустафовска. Утре во Центарот за култура во Дебар ќе се одржи 11-тото издание на детскиот фестивал Билбилате Кораби 2021 година. Директорот на фестивалот и директор на Центарот за култура Зинче Мимидиновски информираше дека на овој фестивал на албанската детска песна ќе учествуваат деца интерпретатори, композитори и автори на текстови од Дебар, неколку градови од нашава земја, но и Косово и Албанија. Фестивалот ќе промовира 23 нови песнички, а на крај ќе бидат доделени награди. Поради санација на патниот правец, Дебар Маврово продолжува да важи забраната за сообраќај од 10 до 16 часот на патниот правец Дебар Маврово, делница Жировница Маврово. Според раководителот на единицата на државни патишта во Дебар, Дејар Лимановски, на овој патен правец и понатаму има градежни активности и асфалтирање на патот, а забраната важи секој ден. Почитувани гледачи на телевизија 3, ги проследивте вестите. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.